radioskopije. Označiv me točno 6 časot. Дека токму на овој ден, 1895 година, познатиот физичар и пронаоѓаш во 19. век, Вилхелм Конрад Ренген, ги пронајде новите Х зраци, врз основа на кои започна да се развива науката за радиациите, применета во медицината за диагностика и терапија, како и во техниката за идентификување одделни хемиски елементи. Во времето на својот живот, овој голем научник прими преку 100 одликувања. Медицинскиот факултет во Висбург му додели титула почесен доктор. Неговото родно место го прогласи за почесен граѓанин, а во 1900
Радио Скопје. Означив ме точно 6 часот. Thank you.